Почитувани, време е за уштедно издание на емисијата Магазина Телевизија Мега. Грилпацер во Секс Шоп од текст на Питер Туринија во режија на Јован Ристовски на новата представа на Битолскиот народен театар, која премиерно ќе биде изведена оваа среда со почеток по 19 часот и 30 минути на сцената под ротација. Подетално во продолжение. Дали човекот ги заборавил етичките, религиските и моралните принципи и вредности? Дали денес човечката цивилизација се познава себе си? Дали сме современи? Постои ли дискриминација? Ова се дел од прашањата кои се поставуваат преку реновата представа на Битолскиот народен театар «Грилпарцер во Секс Шоп», по текст на Питер Туринија во режија на Јован Ристовски, која својата премиера ќе има оваа среда со почеток во 19 часот и 30 минути на сцената под ротација. Представата, освен премиерата во среда, има и две предпремиери. Особено задоволство ми представува да ја најавам втората премиера на Народниот театар Битола за ова година. Се работи за представата «Грилпарцер во Секси Шоп» од Питер Турини во режија на нашиот домашен режисер Јован Ристовски. Како што најавивме пред известно време, влеговме во една, да речам, турбо сезона во која се подготвуваа паралелно 4 представи, од кои веќе втората е пред својата премиера, која ќе се случи во среда. Ве поканувам сите вас, а и останатите кои ќе ги следат вашите прилози, да повелат на представата денес и утре на предпремиерните покази на истата и во среда на незината премиерна изведба. Одлучивме да направиме две предпремиери затоа што почувствувавме потреба дека представата треба да се дооформи во интеракцијата со публиката, затоа што е тоа особено важен момент и според двајцата актери кои учествуваат во неа и според режисерот, така да уште еднаш отворена покана до сите оние што ги гледат овие и слушат овие ваши прилози. Стигнавме до премиерата на «Грилпарцер во Секс Шоп», како што најави директорот. Представата е за над 18 години, тоа да го потенцираме, не бидејќи има вулгарност внатре, бидејќи се случува во сама продавница Секс Шоп, каде што нели има различни реквизити и помагала. Представата е камерна, актерскиот израз е суптилен помеѓу претераното театарско и едноприродно натурално, што ми е посебен кејф мене како режисер. Направивме представа која нема, како да кажам, видливи режисерски решенија, туку тоа е на многу суптилна режија, неприметлива, каде што тече приказната од почеток до крај. И верувам дека посебно битолската публика од секогаш уживала во вакви представи, од кога постои театарот па се до ден денес. А во секој случај во исто момент е современа, со модерен израз, која зборува за теми внатре многу конкретни. Всушност, на ликот на Елена Муше кажува зашто луѓето едноставно не можеме да се сретнеме, зашто едноставно немаме дискусија. Таму во тој случај во представата се случува помеѓу едно класично битие, односно архетипно маш и жена, но во принцип тоа отвара многу поголеми и пошироки прашања како и на домашната, така и на светската политика во секаков контекст, од политички до научно-образовен. Представата е многу весела, морам да признам, иако звуча многу сериозно, но на таков еден многу ненаметлив режисерски пристап зборуваме за едни многу сериозни теми. И стигнавме до крајот во кој се надевам дека ќе ужива битолската публика, се надевам и скопската, пошто веќе имаме покана од Валијан Секс Шопот, бидејќи имаат различни клиенти и публика, така да луѓето веќе се јавуваат од различни места кои се заинтересирани за представата. И повторно нагласувам, нема вулгарност во представата, всушност е со современ хумор за проблемите и на мажот и на жената како битие, но во исто време и како цивилизација што правиме ние со нас тука луѓе.
Приказната на представата Грил Парцер во Сек Шоп ја сочинуваат два карактери, мажот и жената, кои ги толкуваат Елена Мош и Александар Копања. Мажот е продавач во секси шоп, кој работи на процент од продадените продукти, а жената е една префинета разведена дама од високо општество, која првпат влегува во секси шоп. Текстот воопшто не е комичен. Мислам, кажува многу проблеми, како што кажа Јован, помеѓу мажите и жените, тогеността на луѓето, и према други. Меѓутоа, ситуацијата која се дешава и каде се дешава и со кои луѓе се случува сето тоа, тоа е интересното и комичното во оваа представа. И може да се наречи како трагикомедија, затоа што и е комични сите ситуации, весела, меѓутоа, темите кои ги обработува, текстот кој го кажуваме јас и Копања како актери, си имат своји длабоки внатрешни проблеми и цел текст мислам дека не е комичен, меѓутоа самата ситуација, самите реквизити, самата атмосфера во сето тоа е комична нормално и затоа луѓето мислам дека ќе реагираат и затоа ни е потребна публиката. Кој што рече ти, имаме две представи пред премиерата за да осетиме таа интерактивност со публиката, многу ни треба тие реакции. Така да, мислам дека одамна јас не имам направена оваква улога, порано ме почесто овакви улоги, затоа што се темели, мислам, да, режисерот спомна тука имена невидлива режија, меѓутоа, сепак ние глумците сме тие кои треба да го направат тоа и да го пренесат на публиката. Така да, многу ги сакам овие улоги, затоа што се работи за една врста реалистична актерска игра, која е нормално со комични примеси, нели малку нагазување и такви работи, меѓутоа сето тоа е суптилно затоа што се е камерно, не е некој водвил па сега да. Меѓутоа јас мислам дека ќе им се допаѓа на битолската публика и на публиката нели низ Македонија и не знам и пошироко. Јас само би ги поканила да дојдат на представа и да уживаат во нашата игра со Копања. Некаде по време на средината на процесот со режисерот разговаравме и кажав една многу битна работа и така се чувствувам и сега пред премиерно, ја и понатаму, дека буквално ова улога ја доживувам како мој личен Хамлет, од проста причина што има многу допирни точки со мене, мислам дека ќе биде многу лесно да се одигра тоа, меѓутоа тоа е сепак меч со две оштрици, каде што најдов на доста потешкоти. Но пресреќен сум што за партнер ја имам Елена Моше, една од нашите водечки актерки, не само во Битолски театар, туку и пошироко. И бескрајно сум и благодарен што се спушти со мој 72 кила, буквално на грб ме носеше. И имавме еден преубав процес и посакувам повторна соработка заедно со неа. Фала ти. И она што сакам да го кажам, да го изјавам, е тоа дека ова улога моја посветувам на една личност, на една драга личност моја. Некој ќе си помисли дека полтронисувам, на оние кои што ме познаваат добро, ќе сватат, ќе знаат дека кажувам се од срце. Ова улога моја посветувам на еден човек кој што последните 7 години полека, но сигурно започна да ги остварува моите театарски соништа, моите театарски мечти, моите театарски фантазија, тоа е мојот директор Валентин Светозарев. Сакам да му се заблагодарам вака јавно, што ми ја возможи да ја одиграм точно ова улога, точно со оваа екипа и играм за тебе. Месец март е исполнет со многу работа и нови премиери за членовите на Битолскиот народен театар, информираше уметничкиот директор Благој Мицевски. Месец март, значи ние ќе сме полни со премиери, меѓутоа сакам да кажам дека тоа помалку и не е невообичаено, затоа што на 27 март се слави светскиот ден на театарот, кој што ние ќе го прославиме со премиерата Дупло дно од Горан Стефановски во режија на Ангелчо Илиевски. Меѓутоа, уште и пред тоа, на 24 март, представата од Иван Верипаев под наслов Пијани ќе ја видиме на сцената на нашиот театар во режија на Маријан Георгиевски. Сакам да кажам дека во таа представа покрај актери од нашиот ансамбл ќе имаме и неколку или поточно три актери кои што досега не сме ги виделе во нашиот театар и сме срекни дека има можност да се покажат.
Меѓутоа тука не завршува целиот месец мај, одма после прославата на 2 март, после се префрлив да. На 28 март ќе почнеме со подготовки на нашата втора представа која што е од програмата одобрена од Министерството за култура, тоа е представата Дон Жуан од Молиер во режија на Андреј Цветановски и тука сакам да кажам дека главната улога, значи првпат на нашата сцена ќе му биде доделена на неговиот брат, исклучително талентираниот Дамјан Цветановски, кој што пополека се наметнува како важно име во театарот во Македонија. Така да ја поканувам публиката да ужива на нашите репризни изведби, на нашите премиери, некако да ја доживуваме ова втората половина од месец март како славење на тој еден светски ден на театарот, кој што во времења во какви што живееме се покажува како едно исклучително важно место каде што можеме да се занимаваме и со други нешта. Представата Грил Парцер во секшоп изобилува со хумор, а во исто време се работи за комплексен текст кој отвара многу теми. Се поставуваат прашања за нашето постоење, за нашата мисија како луѓе, вели режисерот Ристовски. Истата е наменета за публика над 18 години. Дојдовме до крајот на уште едно издание на емисијата Магазин. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте и секако да ви поканам и понатаму да останете на оваа фреквенција. До видување, имајте убав остаток од денот.